Декларација на македонските организации во дијаспората. Ние, Македонците од дијаспората, го известуваме македонскиот народ во матичната татковина Република Македонија, дека денес, недела, 14 јануари 2018 година, пред амбасадата на Република Македонија во САД, протестираме против владата на Република Македонија и пратениците на Собранието на Република Македонија и ги известуваме дека дијаспората започнува масовно движење на Македонците во светот „Ние сме Македонија“, со единствена цел зачување на засебноста на Македонецот како рамноправен и почитуван член во светското семејство, без нарушување на македонскиот идентитет, јазик и култура и унитарноста на државата. Ние, Македонците во светот, најостро ги осудуваме тековните разговори со Грција околу името на Република Македонија. Најостро го осудуваме неодговорниот и незаконски чин на пратениците во Собранието со изгласувањето на неуставниот закон за јазици. Најостро го осудуваме разнебитинувањето на унитарноста и суверенитетот на матичната држава. Декларативно, користејќи ги сите алатки кои ни се на располагање, како и уставно загарантирано право на глас како македонски граѓани и горди Македонци, јавно изјавуваме дека дијаспората цврсто стои во одбрана на вековното македонско битие, што ни е оставено во наследство од минатите генерации Македонци. Нашата цел е одбрана на идеалот за кој низ историјата го положија својот живот многу патриоти и бранители на Македонија. Суверена и независна македонска држава на Македонците и сите малцинства што живеат во државата, а не федерализација или бинационализација на единствената држава ширум светот што Македонците ја нарекуваат своја татковина. При тоа, бараме итен прекин на разговорите околу името на државата што владата на Република Македонија ги води во тајност под покровителство на Обединетите нации и неменување на уставното име Република Македонија и поднесување резолуција во Генералното собрание на Обединетите нации за признавање на истото. Ставање вето од страна на претседателот на државата на противуставниот закон за јазици и повлекување на истиот од понатамошен процес во Собранието на Република Македонија. Организирање попис под мониторинг на реномирана меѓународна организација на територијата на Република Македонија во период не подолг од 6 месеци од приемот на оваа декларација. Неменување на историјата на Македонија, статусот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија и интензивирање на грижата за Македонците во соседните држави. Доколку владата на Република Македонија не е способна да го стори горенаведеното, тогаш повикуваме на итно распуштување на Собранието на Република Македонија и организирање на непосредни избори, каде што и на македонските граѓани од дијаспората ќе им бидат овозможени своји претставници во нивниот парламентарен состав, во новиот парламентарен состав според принципот на пропорционалност. Движението „Ние сме Македонија“, под кое се застанати македонски организации и здруженија од светот, активно и јасно ја изразуваме својата декларативна заложба дека активно ќе ги искористи сите средства со цел да го оневозможи најголемото разбитување на македонскиот народ и понатамошното уништување на унитарноста на државата. Македонија! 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 Македонија!